Почитувани, се наоѓаме во село Јурумлери, родното село на актуелниот градоначалник на општина Газибаба Тони Трајковски. Тука во близината на оваа локација требаше да има пречистителна станица за фекална канализација која градоначалникот Трајковски со години ја ветуваше. Но тука нема пречистителна станица, исто како што нема ниту канализациона мрежа во ова, ниту во околните села. Жителите во населените места Ергеле, Трубарево, Јурумлери, Гоце Делчев, Колонија, Идризово и Дрмам сѐ уште живеат во субстандардни услови без канализациона мрежа. Од почетокот на својот мандат, од 2009 година, градоначалникот Тони Трајковски секоја година ветува изградба на фекален колектор и канализација за овие населени места. До денес, таквото ветување остана нереализирано. Од почетокот на првиот мандат па до денес, градоначалникот Трајковски има реализирани само 20% од неговите ветувања во изградба на фекални канализациони во руралните населени места. Од вкупно 15 населени места, ветувањата се реализирани само во три населени места. Недозволливо е во 21. век жителите на општина Газибаба да немаат елементарни услови за живот и да живеат со септички јами кои ја загрозуваат природата, но и здравјето на граѓаните. Затоа по промените на парламентарните избори итно се потребни и промени на локално ниво. Имаме план како само за 4 години, од сегашните 20%, да ја зголемиме реализацијата на покриеност на канализационите системи за 50% во сите рурални населени места. Имаме план како да овозможиме модерен и достоинствен живот за сите граѓани, без разлика дали живеат во урбани или рурални населени места. Општина Газибаба заслужува да биде модерна европска општина.